И денеска работата на Собраниската анкетна комисија за скандалот на клиниката за онкологија почна со лични ставови за клучоци на дел од членовите на комисијата, но и со обвинувања дека надлежните се обидуваат да уништат докази. Заменик председателот на комисијата Александар Велјановски од ВМРО ДПМН го впери прстот во екс-министерот Венко Филипче и обвини за спрега меѓу Филипче, екс-директорот Васев и веледрогеријата Пановски. Одредена веледрогерија, поточно веледрогеријата доктор Пановски е ставена во многу комотна ситуација. Ова според мене јасно укажува на поврзаноста помеѓу екс-министерот Венко Филипче, директорот на клиниката за онкологија Никола Васев и веледрогеријата Пановски, кои што беспрекорно функционирале во криминалот на онкологија. На ова реагираше пратеникот Мартин Костовски, кој смета дека тешко ќе се дојде до заеднички заклучок во комисијата, бидејќи уште од самиот почеток, според него, пратениците од опозицијата спроведуваат партиска агенда и конструиран став и обвинувања за екс-министерот Филипче. Како пратеници на ВМРО ДПМН, цело време ја користите мантрата, ја користите тезата на покажување со прс и утврдување на вина помеѓу Пановски, помеѓу Нино Васев и помеѓу Венко Филипче. Без притоа да експлоатирате во јавноста квалитетни материјални докази, докази кои што ќе ги потврдат таквите ваши сомневања. Пратеничката Марија Георгиевска реагираше дека пратениците од опозицијата, членови на комисијата, посочуваат со имиња за виновници, иако ништо не е докажано. Таа е на ставот дека одговорност има и дека пропустите на онкологија траеле со години. Одговорноста треба да ја враќаме многу наназад и да ја бараме од многу ликови, меѓутоа нема да си дозволам јас лично да прозивам никого по име и по презиме, бидејќи сметам дека друг треба да утврди одговорност, политичка одговорност, да, како анкетна комисија, меѓутоа одговорност инсинуирана за кривична одговорност на било кого, тука не сакам да учествувам и такви коментари нема да давам. За пратеникот Антонио Милошовски е сомнително што владата на седница одржана минатиот вторник донела одлука за избор на фирма која би го собирала отпадот од клиниката за онкологија. Јас само ќе ве подсетам по однос на стенограмите кои што ги имавме. Доктор Нино Васев, поранешниот директор на клиниката за онкологија, имаше во еден негов исказ, дадено изјава, дека кутиите кои што се искористени, збореше тука за лекарства и други терапии кои што би требало да бидат доказ дека немало продажба на црно, се сместени во депо. Искористени кутии кои што стојат во депо, според исказот на поранешниот директор Нино Васев, ќе бидат предмет на едно такво расчистување и со тоа дополнително да се уништи доказен материјал. Анкетната комисија заврши со сослушување на над 60 сведоци предложени од политичките партии и во наредните 30 дена треба да ја анализираат собраната документација од надлежните институции и стенограмите од исказите на сослушаните сведоци.